Продолжува проширувањето на регионалниот пат Виница-Бигла. Градоначалникот на Виница Ивица Димитров обезбеди средства за асфалтирање на уште 2 километри асфалт за комплетно покривање на патот кој поминува низ село Трсино, а во рамките на проектот за реконструкција на регионалниот пат Виница-Делчево преку Бигла. Продолжуваме со градежната офанзива, значи продолжуваме со проширување на патниот правец од манастирот Свети Спас па до село Трсино. Меѓутоа, најпрво, како што знаете, беа предвидени 32 милиона денари, меѓутоа, еве, со договор со јавното претпријатие за државни патишта, бидејќи тие 32 милиона денари беа предвидени за 4,4 километри, со дополнителни 10 милиони денари кои ги обезбедивме, значи, ќе се асфалтираат некаде околу 6,5 километри. Овој регионален пат беше 3,5 метри, на некои места и 3 метри, така да ќе биде проширен на 5 метри. Реконструкцијата на регионалниот пат од селото Бигла до Виница започна во текот на летото. Од делчевската страна се асфалтирани вкупно 2,4 километри до селото. Градежните работи за овој патен правец се влезени во програмата на јавното претпријатие за државни патишта и за истиот првично беа издвоени 52 милиони денари. Деновиве се одобрени дополнителни 10 милиони денари. Изведувач на градежните работи е јавното претпријатие Македонија Пат. Градежните работи треба да завршат до крајот на септември. Со проширувањето на патот се овозможува на жителите од крајниот исток при Одрони на магистралниот пат Кочани-Делчево да го користат како алтернативен пат, но исто така и на жителите од Кочанскиот и Виничкиот регион им се овозможува побрзо да транзитираат до Делчевскиот регион и до граничниот премин со Бугарија.